Поради недоследности во работењето, Меѓународниот универзитет, кој делумно е собственост на синот на струшкиот градоначалник Рами Смерко, се најде под лупа на Државниот просветен инспекторат и Агенцијата за квалитет во образованието. Се проверува начинот на кој се делеле дипломи, со оглед на фактот дека голем дел високи функционери се описмениле токму во оваа високообразовна институција, во која неофицијално се открини над 800 ненострифицирани дипломи. За оваа образовна институција, која своевремено експресно за една недела доби лиценца за отворање на факултет за здравствени науки, која потоа беше поништена, министерката за образование Јанеска обзнани дека има многу пријави за нерегуларно работење. За Универзитетот на Мерко, како и за некои други универзитети, има многу пријави за нерегуларно работење. Она што може Државниот просветен инспекторат да го направи со многу малку чесни и стручни инспектори, го прави. Ке продолжат посетите на ДПИ во Струга, но овде баш ми дадовте прилика уште нешто да кажам. Има институции кои воопшто не соработуваат, ниту со Државниот просветен инспекторат, ниту со Министерството за образование и наука. Има луѓе кои се дрзнуваат да се закануваат на вработените во Министерството за образование. Јаневска кажа дека досега се затворени 5 научни институции кои не нуделе никаква дејност и образование. Токму организираниот образовен криминал го седна струшкиот градоначалник на обвинителна клупа. Против него моментално актуелни се 9 обвиненија, и тоа за незаконско поставување на директори во основни училишта, за набавка на луксузното возило Ауди А6. Тој е трето обвинет и во случајот со бесправно градење на објект во еден струшки хотел. Ова ја отвора дилемата, дали му виси градоначалничката функција на Рами Смерко, кои по серија скандали, кривични пријави и обвиненија кои се редат против него во 16 годишното градоначалствување, тој се подготвува и за 5-ти градоначалнички мандат. Сама си пука дуи во нога доколку повторно овакви лица кандидира. Мислам, тоа сигурно нема да се случи. Не очекувам таква ситуација, затоа што Мерко се уште ја врши функцијата, само кажува за неговиот интегритет како личност. Од опортунистички причини не верувам дека дуи повторно би го кандидирал Мерко. Тежината на американското влијание, особено врз албанскиот електорат, е многу големо, цени Трошановски. Инаку овој мандат, во кој се процесураа досега 9 обвиненија, му преседна на Мерко. Во претходните 3 против него беа поднесени 14 кривични пријави, но само еден предмет беше процесуиран во Струшкиот основен суд.